Веднаш до мене во оваа опуштена новогодишна атмосфера се наоѓаат дечките кои што ги освоија срцата на целата женска популација во Македонија. Ги видовме на Евровизија, сега ги гледаме и на топлистата на Sky Selection. Ајде сега еден крупен кадар да се видат кои се дечките. Тоа се Стефан, ако не се лажам, те молам поправиме, и Мартин, така? Добро си бе, шо да те поправам? Не ти треба да те поправам. Да ми поправиш грешките. Значи ти си Стефан. Да, јас сум Стефан, тоа Мартин не погреши, јер да се пред интервјуа се плашиш дека ќе не погрешиш. Иде нова година, како е новогодишната атмосфера кај Next Time? Не знам, се сеќаваме како лампиони. Не знам. Требаше да облечеш една илече таква со свитки. Да, супер предновогодишна атмосфера, меѓутоа сме малце, јас сум проблематичен со здравјето, нонстоп сум настинат, не знам што ќе се случи понатаму. И так, би си посакал да бидам здрав и жив, мислам, здравјето пред се у 2011. Значи одма честитката си ја кажеш. Да. Како е кај Мартин новогодишната атмосфера? Со еден збор супер. Добар сум ја, малце поздрав од Стефан, меѓутоа јас сум така разболен. Не се грижам многу околу нова година и такви работи, едноставно уживам со друштвото што ќе видам. Така. Мартин, кој е постар, ти или Стефан? Јас. Кажи ми, значи, нешто за вашата нова песна. На крајот од денот, како снимавте, како дојдовте до песната, за спотот, за екипата која што застана позади вас? Распричај се нешто околу тоа. Така, па добро, снимавме како и претходните песни или што ги снимаме во студио. Снимавме со истиот композитор, спот работевме со истиот човек што ги работеше последните наши два видеозаписи. Влеговме, отсвиривме, добри теми ни текна и мислам дека песната искочи сварно добро. Перфекција. Како? Не мислев ке речеш перверзија. Не, перфекција. Да, перфекција, да, точно така. Нас не се допаѓа, што е најбитно. Гледам и на тебе, гледам и на сите оние што ги поддржуваат Next Time. Тоа е највеќе, мислам, тоа е нешто што ни треба. Ајде Стефан, сега да ни кажат каде идејата за ваков видеозапис. Ти да не го смисли спотот? Па не, не го смислив јас, имаше режисер, тоа е Владимир Митренски Ѓуле, кој што беше задолжен и платен за сето тоа. Мене ми текна текстот, ако не си знаела. Не сум знаела, мислам дека никој не знаеше, еве сега се кажа. Слабо читаш вака по новина. Да, само жута штампа. Sky Selection си гледаш и водиш. Па да, мене ми текна идејата за текстот. Интересно беше што го напишав за во рок од 5 минути. Како го за 5 минути? Бев, знам дека бев на граница меѓу Македонија и Грција, за соло идевме тогаш на шопинг и ми текна. Не знам како, ама сварно ми дое идеја за текст и ја напишав во својот мобилен и му покажав на Лазар Цветковски, чија е музиката. И он вика, брат, најдобар си. Да. Кажи ми, така инстинктивно ти доаѓаат некои текстови за песни? Не ме сме. Или на Мартин? Паци ми прави. Не се срамам, она се срами кога ме гледа. И имаме на замерка, многу си гола на грбот, можеш да настинеш во ова студено време. Добар совет. Да, инако, дали, како ти беше прашање? Па еве, ми кажуваш за 5 минути се напишал текст. Дали тоа често знае да ти се случи? Во првиот албум напишав три песни или четири, мислам дека беа, сега не ги бројам. Во вториот албум напишав три песни. Секојаш кога сум пишал песни, никогаш не сум размислувал, леле, чекај да седнам и да пишам текст. Наставно, ако имам идеја, глава што ќе ми даде туку така, те напишам. Ако не, не се измачам себе си. Така беше напишана и Не верувам во тебе, која што стана голем хит со таа песна. А Мартин пишува нешто? Мартин музика прави, значи он исто, колку ја текст имам, толку има исто музика направена за Next. Мартин, ти дали имаш некоја инспирација за текст? За текст, не. Не се наоѓам во таа работа. Јас можам да ги преправам песните, а да ги напишам не можам. Ти на крајот од денот, што мислиш како е прифатен кај публиката? Па, како е прифатен, супер.
Како може? Имаш реакции, еве имаме Facebook профили по телевизиите, значи вашето обожавателки. Ајде. Имаме среќа, имаме среќа што има YouTube и Facebook профили, што може песна да се шири, затоа што по македонски медиуми ако ставиме, значи тешко. Едноставно вака има емисии како Sky Selection и некои други што може да се погледа на топ листи и слично, меѓутоа остало. Е, нас многу добро котирате на Sky Selection. Па, добро, за сме популярни. Добар одговор, и не развија. Браво. А, добро, ајде, кажи ми, чекай, доста зборев со тебе, со Мартин, чекай, вака. Мартин, што можеме да очекуваме следно од вас? Па... Дали спремате нешто ново и така, го видовме сега? Имаме албум од сега. Кога ќе искочи од прилика, знаеш? За 9 месеца. Као бебиња да што скачат. А кажи ми, дали ќе имате некој дует нешто со некој на албумот? Да, ќе имаме, ја и сте. Да откриш нешто? Ја и сте ќе во дует ќе видам. Јас ќе свирам у ГПЕ. Значи само вие сте? Не, за шалам, па не сме размислувале за дует. Можно е, значи интересно е тоа, меѓутоа не знам со кого би се вклопиле тука на македонската музичка естрада. Дали постои никој да страдава со кој што би сакале да направите дует? Прошете ги нив. Така ли? Јас до се не ми дошло идеја. Не се шалам, си има квалитетни пејачи и изведувачи. Меѓутоа не мора да биде само од пејачи, може да биде некој тапанар, некој гитариста, такви работи. Кажи ми, дали идете вака по журкин из градот, кај се движите, кај може да ве среднат обожавателките ваши? У кафана. Я знам дека секој пат која ќе искочите негде, која што ќе ве видам, увек има девојчиња. Стефан! Мартин! Посакам! Вака дезинформација. Не, ја морам да се кажам, значи тоа не се дезинформација, со своји очи имам видено, верувам и гледачите имаат видено, значи правите гунгула. Збориме за девојчиња или девојки? Па и за девојки, за девојчиња. Целата женска популација ве обожава. Па фала, мило ни е тоа за да што... Како ви годи таа популярност кај девојчиња? Па на кој не би му годело? Не е мило што луѓето не препознаат, што не поддржуваат. Еве од која кажавме и двајца дека сме во врски, моментално. Ни се допаѓа тоа што нашите фанови покрај тоа продолжува, значи не гледаат како некој вид лера, ако има девојки нема да ги сакаме, едноставно им се допаѓа нашата музика и тоа не прави посебно стрек. А знаеме да им вратиме на сите оние луѓе кои што знаат да ни изразат почит и ние дупло да им вратиме на нивната почит. Супер, а Марте ми спомна дека искача у кафана, ајде да слушаме нешто околу тоа, идете у кафани или? Па не често, едноставно, кога сме во добро друштво, може да отидем и кога немаме обврски, значи на музички план. Знаеме да отидеме до некоја близка кафана, меѓутоа тоа е се и посем дома. Океј, Мартин, дали знаете од прилика за нова година каде шо како настапи или домашна атмосфера? Нема да имаме настап, ќе бидеме со пријателите. Значи сега во пресрет на Евровизија, дали пак ќе ве видиме на Евровизија или нема шанс? Па... Вие еднаш бевте сега, што мислите околу сето тоа? Можна да видите, на YouTube има таму односка цело. Таа година која победивме на Евровизија, бевме искрено многу срекни што победивме, затоа што победивме реално и честно и за некои може би изненадувачки, затоа што знае дека и нас фестивалите се малце поише као трауми треба да ги прибадиш отколку слично. Ние со Марти не се замаравме таа година дали ќе идеме или нема да идеме. Дури поеќе би сакавме да не идеме затоа што знаевме кој е товарот што се носи автоматски со самото поведување на Евровизија. Не знам, сите знаат како функционира тука фестивалите, па и минатата година видовме како функционира Евровизија. Така да, не знам, ќе оставиме оваа година на некој повеќе што му треба да повеќе што ќе сака да отиде на Евровизија, затоа што ние сепак имаме еднаш искуство на Евровизија, меѓутоа може следната година, зошто не? Сепак добра промоција и убаво искуство. Значи дефинитивно им препорачувате на некои од вашите колеги кои што досега не биле да се пријават. Сакаме да видиме кој ќе победи оваа година. И мене многу ме интересира да ти кажам. И мене и кој ќе се пријави? Не знам уште кој ќе се пријави. Истите оние што се пријавуваат секоја година.
или сосема нови некои лица ќе се појават, меѓутоа кој да иде се најдобро и му посакуваме тоа. Мартин, ти од прилика знаеш ли, ете, кој би можел да победи оваа година на Европа? Кој би сакал еве ти да победи? Ја кој би сакал? Па ја би сакал искрено Владко Лозановски да победи доколку би одел. Значи дечкото пее, што е најпотребно таму. Верувам во него, наш пријател, он друг кој би сакал да победи, не знам. Да видам кој би се напрарувал. Ја уште не знам кој се има пријавено. Најверојатно рано е уште, пошто знам дека го продужи конкурсот. Конкурсот е продужен. И тоа не знам, кога ќе се пријават, ќе видиме, па ќе им држиме стрека на нашите фаворити. Така, ок, јас ви благодарам многу, ви посакувам се најубаво да си помине, се најубаво човече. Посакувам најубаво да си поминете за новата година. Што си посакувате еве ти на почетокот, кажа, ајде уште еднаш, значи твоите желби во 2011-та. Па посакувам да бидеме поуспешни од 2010-та. Да имаме голем концерт солистички тука во Скопје, па и надвор од границите на Македонија. Да се пробиеме надвор, да не запознаат што поголема маса на луѓе, да имаме само хитови кои што ќе се слушаат и ќе станат песни што ќе допрат до сите слушатели, и здравје и љубов, тоа е. Па сите ваши песни се хитови, ајде Мартин, ти да те слушнаме? Па јас сакам најпрво да се разбудам среќен и здрав. На 1 јануари, значи да се здрав и среќен. А на музички план сакам да... Стефан што каже истото. Да. Па најубава честитка е. А да си купам нова опрема за... Ке му ја остварам. Треба да му купиш нешто на Мартин за нова година. Ке си размените подароци? Па зошто не? Имаш прилика идеја што да му купувам? Не знам, ја му купив сега од Солун Кондори, убави. А ти ке му купиш нешто? Ке му купам, да. Кажи што? Бокс. Не, ќе му земам некој микрофон, ќе видам како. Знам дека он ги сака Нојман микрофоните, така да може да му земам, али кој ќе имам пари. Сега неам. Ќе дам расподелката, може ќе ти остави некој денар. Така, ќе се симне од вам. Да. Океј, јас ви благодарам уште еднаш, тоа беа почитувани гледачи. Next time, еве ги, јас прекрасно се помина во друштво на овие двајца момци. Ги видовме на Sky Selection топ листата. Ајде да видиме оваа недела каде ќе бидат. Поздрав до сите вас. Еве, поздрав и од Мартин и од Стефан. Поздрав, поздрав, гледајте Sky Selection. Ајде, Стефан. Поздрав и извините до мраз што те буднав. Поздрав до сите што гледаат Sky Selection. Сите што ја поддржуваат музиката на Next Time и оние што не ја поддржуваат, се надеваме дека ќе не поддржувате во 2011-та и се најдобро.